Може ли Подбеласичкиот крај да стане центар за рурален туризам? Ова прашање се почесто се поставува последната деценија, откако природните убавини на Беласица станаа вистинска атракција за посетителите со бујната вегетација и уникатните водопади. Селата во овој регион будат се поголем интерес кај гостите за изнајмување соби за ноќевање, но бројот на расположливи капацитети не е голем. Дури и општината Ново село бележи зголемен интерес од локалното население кое сака да се занимава со туризам во својот дом. Дел од сограѓаните наши почна своите куќи кои каде имат вишок простори почна да доаѓаат во општината да се информираат за постапката како и да ги регистрираат за вршење на угостителска дејност. Божинов вели дека нема да е едноставно да се мотивираат граѓаните да се занимаваат со туризам како занимање или дополнителна дејност, но збогатувањето на регионот со нови содржини и најавата за формирање туристичка населба значително влијаат на промена на нивниот став. Тоа е прво долг процес, затоа што за сепак за нашите сограѓани тоа е новитет да своите домакинства и дел од своите домакинства кои им се како слободни простори ги издават на туристите, но не е далеку примерот со некои останати општини во нашиот југоистичен регион, така што граѓаните се охрабруваат, како што споменав после објавувањето дека спремаме викенд населби. Парцелите за туристичка населба во општина Ново село според најавите од локалната самоуправа, оваа есен ќе бидат огласени за продажба.